Некои од учењаците верит дека кој иде џамија и го најде сафот полн, го повлечит некого позади. Значи го повлеквите еден од џематлиите што го првиот саф, го повлеквит назад. И за овој го земете еден хадис од посланикот салаллаху алейхи ва салем, што му рече на посланикот му рече него: зашто не влезе, рече, в саф со ними? Па ако не влезе, не можеше да влезе со ними, барем да го повлеквеше еден од ними назад. Овој хадис не е точен. Не е исправен. Овој хадис е даиф. Не се земи за обзир. Јасно? До овде? Значи не се работи со ова, да го повлеквиш. Зашто верат учењаците? Зашто ние сме должни да ги полниме сафоите. Не сме должни да ги празниме сафоите. Ти ако го повлекиш него, се останви празно местото. Што треба да прави овој? Посланикот салаллаху алейхи ва салем во еден хадис има забрането да кланя и нема намаз, вели тој што кланя сам во сафот назад. Овој е точен хадис. Ама за кого? За оној што намерно не влегува в саф. Иначе оној што немој да најде никакво место. Иде сега полно е сафот. Ако мој да ој да кланя до имамо на десната страна, ова е поубаво. Ако мој да ој, ако не се прави проблеми, зашто не го имам не те сакат. И му идеш тука, ќе те ја залепите на назад и добро. Не можеш така, што ќе правиш? Ќе кланяш сам, позади. И тоа што ти е намазот, зашто? Од доказите велит Аллах субхану ва таала: ла юкеллифу Аллаху нафсан илла вус'аха. Аллах не го товари на човекот освен колку што може. Посланикот салаллаху алейхи ва салем велит: уклуфу мин ал-амали ма тутиқун. Правите од делата, велит, колку што можете. Ти не оставиш ова намерно, си оставиш дека не можеш да влезеш сам. Значи, и посланикот салаллаху алейхи ва салем исто има речено: кој имам наредувано за нешто, правите од тоа колку што можете. Ако имам тајно наредба за некое дело да се прави, правите колку што можете. Ако ви забранувам нешто, одма оставете го. Зашто велат учењаците вака? Зашто да ја оставиш, можеш одма да ја оставиш. Не можеш да велиш не може. Освен срцето ти е валкано. Можеш да ја оставиш. А за да го правиш, можеш нештото да не го правиш. Например, посланикот има речен: клањај, треба да се клањат од нанозе. Сега сите не можеме да клањаме од нанозе, болни сме, што ќе правиме? Ќе клањаме од седнати, нема дозволено да клањаме колку што можеме, така ќе клањаме. Не можеме од седнати, легнати, не можеме од легнати, како? Со ишарет. Па не можеме и со ишарет, ни со очи, ни со ништо, ни со прст, ни со нога, ни со ништо. Што ќе правиме? Со додека си во клањаш. Во додека си клањаш. Не некој оид болница, немој да земи абдес. Може да земиш тему во зидот. Бисмилла, Аллаху акбар, бисмилла, земиш тему. Ако знаеш да земиш тему. Например, земиш тему во болница. Не треба да го оставиш намазот. Не можеш тему без абдес. И намазот нема да го оставиш. Без абдес ќе клањаш, намазот не го оставаш. Зашто? Феттакуллаха мастата'тум. Аллах вели: плашете му се на Аллах колку што можете. Тие се могушности толку. Не можеш повеќе, не можеш клањаш, ама намазот не се остава во никоја ситуација. Никоја ситуација, болен, легнат, додека си во мора да клањаш. Без абдес. Јасно? Аллах најмногу знае.